интересен цртан филм. Учителке, што друго ќе не научите денеска? Го проследивме ова интересно, малку поинакво пријателство. Така. Дечињата се сигурно сега малку осамени во однос на дружењето. Па затоа и сакаме да им дадеме некои активности, ама нивното другарство, дружење продолжува. По телефоните се слушаат, се допишуваат, така да не се вака осамени како ова еже. Но денес ќе развиеме едно учење од ова мало цртано филмче и ќе разговараме на македонски, за часот по македонски јазик, за тоа што се случуваше во филмот. Убаво ќе биде да вие сите дома, што го проследивте филмот, да си ги нацртате сите убави моменти што вас ви оставиле впечаток. Ежето во моментите на осаменост, ежето кое што талкаше по плажата и бараше пријатели, но не можеше да ги најде, периодот кога беше сосема сам, тогаш кога ги најде првите стапалки, радоста на ежето, првата средба со девојчето, можеби девојчето кога беше во состојба да се повлече, бидејќи се плашеше да го гушни ежето. И понатаму нивната средба, нивното здружување и најдоброто пријателство што се случи. Нацртајте колку вие сакате цртежи, нацртајте серија од слики, нацртајте еден цртеж, доставете го овде во студиото и ќе можеме да ги наградуваме убавите цртежи. Забавни активности со сенки. Ова е многу интересно. Едвај чекам, значи се гаси, ова можеме, Лина, да го играме. Можеме. Гасиме светло, пуштаме едно светло и си правиме со слики, нешто со сенки си играме. Така? Така. Чека, што има, можеме да правиме пајак, можеме зајак, полжавчиња. Пајак, полжав. Чекај, ние имаме сега глувче. Сенки некаде кај да пробаме. Ова е одлична идеја, дечки. За попладневните активности. Да. Да, и за вечерните активности кога Кога ќе се раздвижиме малку. Да. Така е. Е па поздрав, дечки, се гледаме утре. Ние сега ќе си играме, ќе продолжиме да си играме, да учиме, да се забавуваме. Бидете поздравени. Поздрав и од мене. Чао, и се гледаме утре. Се гледаме утре. Чао. Да се поздравиме.